Почитувани граѓани, почитувани млади, ова е некогашната Виша економска школа, локацијата на која, согласно изборната програма на ДПМНЕ и Борче Јовчевски, требаше да се отвори младински центар. Но наместо младински центар, во центарот на Прилеп, сведоци сме на сцени од хорор филмови. Кој знае кое по ред од нереализираното изборно ветување и сцените кои ги гледате се вистинската слика за четиригодишното владеење на локалната власт на ДПМНЕ. Излажани граѓани, изневерени очекувања, распаднати институции. Не само што изборното ветување прерасна во нова лага, туку ДПМНЕ и Јовчевски го прекршија законот за младинско учество и младински политики. Имено, од донесувањето на законот во јануари 2020 година, општините беа должни во рок од 5 години да овозможат функционирање на најмалку еден младински центар на својата територија. 5 и пол години подоцна, општина Прилеп е меѓу малкуте во државата и единствена во регионот која не ја исполнила законската обврска. Советничката група на СДСМ и локалниот клуб на СДММ во повеќе наврати поднесуваа амандмани и иницијативи за пренамена на еден од постоечките објекти во општина Прилеп во младински центар. Но советниците на ДПМНЕ и градоначалникот Борче Јовчевски сите нив ги одбија. Почитувани, последиците од владеењето на ДПМНЕ ги гледаме на секој чекор. Младите се најголемата жртва на неспособната општинска власт. И затоа нивното забрзано заминување од градот никого не треба да ги чуди. Сликите кои ги гледате се најдобрата потврда дека актуелната власт на ДПМНЕ е најголемата елементарна непогода која било кога ја зафатила општина Прилеп. Ви благодарам.